моментот кога Шешерот не е дел од мене, кога ми заставил дома, е како да е сосема друга личност да не сум јас. Најголемата инспирација доаѓа од големите актерски имиња како што се Алан Делон, Жан Пол Белмондо, Пуарона, Агата Кристи. Сум го прифатил тој нивниот свет за сепак да се пронајдам себе си. Кога сум на прата на некој настан, онака како што изгледам, да ме прифатат како странец, како личност која што случајно се нашла на тој настан. Често знаат дори на некој друг јазик, има ситуација кога ми се обраќаат на англиски јазик, на француски, на италијански, со помислата дека доаѓа личност која што не е дел од новинарската фила.